За разлика од околни држави, каде што се жалат дека немаат кадри, ние имаме кадри. Проблемот на логопедијата и на дефектологијата или специјална едукација и рехабилитација е тоа што сѐ уште немаме закон. Ние како Сојуз на специјални едукатори и рехабилитатори, и тука е одборот на логопеди, каде што јас сум претседател, уште одамна изготвивме предлог закон. Со години го носевме во собрание и некако не се најде тука заеднички јазик да се разгледа. Сега се надевам, искрено, искрено се надевам, дека веќе конечно е време да се разгледа тој предлог закон и, знаете, ќе се стави во рамка дејноста, ќе се дигнат стандардите, ќе има контрола над приватното работење на логопедите, бидејќи ќе имате, нели, одредени услови кои мора да ги исполните за приватно самостојно да работите. Така да, мислам, со тоа ќе се зголеми и квалитетот на пружени услуги.